Моне ефтимо во днеготиња е меѓу првите пазарчии кои денеска им нудеше грозија на купувачите. Тоа е порано што е да суе, ама еве не се троши. Нема интерес, а? Нема интерес. Што е работата? Цената? Е... Рано е малку за грозница, бере. Да, а цената дали ви одговара? Цената, ке се оде во која за стотка треба се продава, каде му. Вие колку го продавате? Ја 6 динара го продавам, во ама мојто нефта, само сеќа, паш. Добра, а ова грозија, кој тип е ова грозија? Тој тип е од воја ранката. Моне е оптимист. Од наредниот петок интересот кој купувачите да го купат неговото грозије, видно ке се зголеми. Има сега, после една недела воја, сето е зелено што е берено во квата, после сила така. Ова е првиот сигнал дека Штипјани го сакаат грозијата на Моне, а да биде на нивните трапези. Ами знаат од кој ќе пробат, ни не ги му остаја да не пробат. И кој е нивниот реакција? Ами некои зимат, некои напуштат, што да ти кажа. Што би им вие препорачале, какво грозије да зимат, ова црното или? Асалско, асалско треба, асалско. Тоа е кардинал, трапезно. Викторија, трапезно, грозија треба. А во е без вода, како ќе биде? Ни најмалку не е лесно да се одгледува оваа култура. Еве од што најмногу зависи квалитетот на грозијето. Се зависи од одржувањето. Дали вода има на време си му дал севакот, дали до пат си го, дали пет пати си го испрскал севакот. Добро, тука на пазарните тезги кога најповеќе се пројавува интерес? Во продолжение, ова се цените на производите кои се нудеа денеска на Штипскиот пазар до 14 часот. Диња 30 денари за парче. Лубеница 20 денари, патлиџан 60 денари за килограм, лимон 120 денари за килограм, пиперки 80 денари за килограм, краставици 60, модар патлиџан 30 денари за парче, морков 50 денари за килограм, круши 100 и јаболка 50 денари за килограм.